Македонија напредува со реформите и покрај политичката криза, е насловот на репортажата објавена од страна на американското економско списание Forbes, во која се наведува дека партијата која го поддржува бизнисот и е предводена од прагматичниот и силен прозападен водач ВМРО-ДПМНЕ, ќе победи на престојните избори во декември. Во однос на политичката криза во земјава, во репортажата се наведува дека за разлика од Бразил и Украина, каде што имаше слични настани кои резултирале со огромна економска штета, во Македонија наместо да се намалува бројот на вработувањата, невработеноста се намалила на историски најниско ниво. Опозицијата пак, како што се додава во репортажата, ја искористила кризата за купување на време за подобрување на нивниот рейтинг. Опозицијските партии се обидуваат да ги искористат овие политички кризи, а тоа го направи и македонските социјалдемократи, СДСМ, кои ги одложуваат изборите во обид да купат време и да си го подобрат рейтингот. Но изненадувачки, македонската економија остана позитивна и се очекува да се зголеми за 2,2% во текот на оваа година, а веќе порасна за 7% во последните две години и покрај тоа што државата беше преплавена и со милиони бегалци кои патуваа на пат кон Австрија, Германија, Шведска и другите западноевропски дестинации. Се наведува во репортажата на Forbes. Наведувајќи ги бројните инвестиции во индустријскиот сектор кој според Forbes се должат на поволната бизнис клима во земјава, списанието оценува дека Македонија во изминатата деценија станала